Утре ќе има или не знам за две или три недели натпревар помеѓу Македонија и Косово. Јас се прашувам кој ќе биде домакин ако се игра во Скопје или во некои другите македонски. Кој ќе биде домакин во Република Македонија? Ќе има повеќе албанци од Македонија што ќе навиваат за Косово или македонци кои ќе седат дома и покрај телевизор или на Фејсбук ќе плюкат како еве не сме ја зачувале државата. Кој ќе биде домакин? Косово или Македонија кој ќе се игра во Скопје, господине Ристовски? Тоа е многу сериозно прашање, но и тоа е надпреварот сериозно висок безбедносен ризик. И само на неколку десетина дена пред избори. Мислам дека потенцијална бомба. Така е, потенцијална бомба и мислам дека тензии. Така е. Мислам дека тоа може да биде и увертира во одлагање на изборите на 12 април. Овие политички партии мене не ми имат убедено дека они размислува за државата. Значи зборам СДСМ, зборам ВМА, зборам ДУИ. Они све ќе направат, детот мајка ќе продадат. Јас во неколку наврати говорам дека пред непосредниот влез на Македонија во НАТО, Македонија ќе биде соочена со сериозни безбедносни ризици. Ова е една потенцијална опасност која што може да експлодира како бомба во дадениот момент. Знаете дека во Југославија војните почнаа на фудбалски надпревар. На Максимир, Црвена Звезда и Динамо Загреб. Јас можеби верувам дека професионалниот дел на безбедносните служби се спремни за овој предизвик, но не верувам во политичките елити кои што можеби ќе сака да направат некој сценарио и игра во однос на тоа.